Ако и денеска ни дадете 40 минути од вашето слободно време, бидете уверени дека ние, во името на екипата од Фактор Здравје, повторно ќе ви дадеме препораки во контекст на нашето мото «Мислете на себе». Ви посакувам и денеска добре дојде во Фактор Здравје, вашата здрава навика, која повторно ќе биде концентрирана на очите или органот за вид, и тоа со кој друг, ако не со ново лице во емисијата, нова институција и нова соработка која што ја најавуваме од денеска. Добро дојдовте и со внимание следете ги препораки кои што денеска ви ги нудиме, а ќе бидат поврзани со темата насловена диабетична ретинопатија. Нормално дека насловот или диагнозата ново заболување асоцира на диабетесот како хронична болест, кој што од една страна компликациите, доколку не е уредно воден, може да бидат загрозувачки во однос на животот, но на што од друга страна денеска ни е аспект на темата на разговор, се компликациите кои што диабетесот како хронично заболување првенствено ги има врз малите крвни садови, и тоа на нервите, диабетичната невропатија, бубрезите, диабетичната нефропатија, и одна што денеска е тема во Фактор Здравје, компликациите кои што ова хронично заболување ги има врз видот, односно малите крвни садови на окото. Денешната тема, диабетична ретинопатија во Фактор Здравје, ќе ви ја представиме и понудиме преку гостувањето на доктор Сашо Ѓорѓиовски, кој што е специјалист офтамолог и кој што денеска гостува и ќе зборува во име на новата очна специализирана болница Деница од Скопје. Добар ден, доктор Ѓорѓиовски, и благодарам што сте со нас. Како сте? Добар ден, фала на прашање. Супер се осетим. Ви благодарам на поканата и поздрав до сите гледачи. Ви благодарам што сте со нас денеска. Успешна работа ви посакувам на вашата институција. За деталите подоцна ќе зборуваме, а доколку вие имате интереси денеска да бидете со екипата и можноста да комуницирате со Фактор Здравје, ве покануваме да останете до крај со разговорот и деталите кои што следуваат по блокот реклами. Исполнет со нервоза, патите од несоница, стресот ви е секојдневие. Решението е Вамекс, гербален лек од валеријана, маточина и хмелј за убав ден и мирна ноќ. Ординација по кардиологија и интерна медицина, доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Са вам нечо? Не маже. То праве мазање е конопне мазање. Против болки во зглобовите и мускулите. Креми за ладење, опуштање и загребање. Побарајте ги во вашата аптека. Центар за плодност, Newborn Clinic, булевар Борис Трајковски 44 на патот кон населба Драчево. Закажете термин на 2734350. Newborn Clinic, каде што ние создаваме живот. Мокрев често. Особено ноќе станував по неколку пати. Најмногу ме плашеа болките и ургентниот нагон за мокрење. Лекарот предложи терапија. И доколку нема подобрување, операција. Но за среќа ми предложи заедно со лековите да го користам G132 плюс Natural зелено пакување. Сега се чувствувам здраво и редовно го конзумирам G, зашто знам G132 плюс Natural ми го смени животот. На здравје. Една капсула дневно G132 плюс Natural, и заборавичете кога сте били последниот пут болести. На тема диабетична ретинопатија денеска во Фактор Здравје ваш гост и нова попладне преце е доктор Сашо Ѓорѓиовски, кој што е специјалист офтамолог и кој што гостува како представник на очната специализирана болница Деница од Скопје, болница која што ви стои секојдневно на располагање на 02-244-6400, или нејзината локација се наоѓа спроти гимназијата Георги Димитров во Скопје. Но деталите и понатамошната соработка и она што ви го нуди како можност ќе имате преку овој разговор да го
слушнете и идните гостувања кои што ќе следуваат во Фактор здравје. Доктор Ѓорѓиовски, споменав јас на почетокот што представува диабетот, сме зборувале многупати, но како вие од ваш аспект го дефинирате ова хронично заболување и кои се би рекол причините за компликациите кои што се јавуваат првенствено на очите или појавата на диабетичната ретинопатија? Така. Точно, значи да, диабетесот е едно од нај, да кажеме, најраспространетите хронични заболувања во целиот свет, за жал. Тоа представува едно метаболно нарушување на метаболизмот, фактички на јаглехидратите, и не само на јаглехидратите, туку и на белковините и на мастите во целост. И се карактеризира со една главна карактеристика, тоа е хипергликемијата, односно покаченото ниво на шеќер во крвта. Може да го поделиме предходно на два типа, општо познато е, тип 1, односно порано наречен инсулинозависен диабет, и тип 2, неинсулинозависен диабет. Тоа се во глобала едни две широки поделби, иако во литературата постојат многу поделби, кои што и една подгрупа, односно една целосна група фактички на диабетот има гестацијски диабет, односно диабет кој што се јавува во бременоста. Меѓутоа, сите се карактеризираат со покачено ниво на шеќерот во крвта, односно на гликемијата во крвта. Сега, целата таа патогенеза, односно на нарушувањето кое што доаѓа во диабетот, е поради покачувањето или механизмот на настанувањето, да, е поради покачувањето на шеќерот во крвта. Без разлика дали ке инсулинозависниот диабет е поради уништување на бета клетките во панкреасот кои што го лачат инсулинот, или кај неинсулинозависниот диабет каде што имаме доволно инсулин, меѓутоа периферните ткива како што се масните клетки или мускулните клетки не можат да го искористат тој инсулин, односно тие се на некој начин резистентни на инсулинот и на тој начин нема кој да го преработува шеќерот во крвта и доаѓа до покачување на нивото на шеќерот во крвта. Или пак кај гестацијскиот диабет, односно диабетот кој што се јавува во текот на бременоста, тоа е поради еден хормонален дисбаланс кој што се јавува кај жената во текот на бременоста и доаѓа до зголемување на инсулинот во крвта. Меѓутоа, пак резистенцијата на клетките е поголема спрема инсулинот и повторно доаѓа до неискористување на шеќерот кој што е во крвта, и сето тоа допринесува, односно ова хронично покачување на шеќерот во крвта допринесува до уништување на клетките, односно поточно на ендотелните клетки кои што се градбена единка на крвните садови. Фактички би можело да се најпросто каже дека всушност кај диабетот доаѓа до едно уништување на крвните садови и доаѓа до една група, односно две групи, микроангиопатии и макроангиопатии, кои што се последица на покачениот шеќер во крвта. И тоа не е оди преку ноќ, како што зборувате, не оди преку ноќ, постепено оди, да, тоа. И самиот збор хронично заболување, тоа е фактички заболување кое што е за навек или за цел живот, за жал. За цел живот, за жал, да, и кое што не настанува, да кажеме, наеднаш, него настанува постепено. Зборуваме за диабетичната ретинопатија, компликациите кои што ги дава токму ова хронично заболување врз видот или малите крвни садови на очите, и зборуваме за компликации каде што не е регулиран, пред се предпоставувам од една страна, не е регулиран шеќерот во крвта, односно гликемијата, кои се останатите причини кои што придонесуваат за појава на ова заболување на очите. Па да, најглавната причина, кажеме, покаченото ниво на шеќерот во крвта. Диабетичната ретинопатија спаѓа во групата на микроангиопатија, односно самиот збор микро значи дека малите крвни садови ги зафаќа. Тука спаѓаат и диабетичната нефропатија, односно оштетување на бубрезите, и диабетичната невропатија, односно оштетување на нервниот систем. Стрикно кај диабетичната ретинопатија ги зафаќа фактички малите крвни садови на ретината. Офталмолозите имаме таа привилегија фактички ние да ги гледаме крвните садови, каде што никој друг од лекарите не може да ги видат, значи и невролозите, и
и нефролозите. Без хирушки да интервенираат. Без хирушки интервенции или без некое снимање со контраст не би можеле да ги видат крвните садови. Ние директно ги гледаме тие крвни садови и оштетувањето на самите крвни садови и последиците што допринесуваат од овие оштетувања на крвните садови, ние ги гледаме. Јас ќе ве прекинам за момент, бидејќи го имаме во овој прв блок првите две јавувања. Добар ден до првото, дали сте на линија? Ало, добар ден. Јас ве поканувам повторно да се јавите, дали второто јавување го имаме? Добар ден. 6091924 и 6091925 се двата директни телефонски броеви. Кажавте дека диабетичната ретинопатија представува нарушување на малите или микроангиопатии и она што е особено важно, рековте дека вие како специјалисти офтамолози директно ги гледате крвните садови. Предходно, пред да ве прашам уште едно прашање и да следува, ги имаме јавувањата кои што предходно немавме можност да ги слушнеме. Добар ден. Ало, добар ден. Имаме сега среќа, добро дојдовте во Фактор Здравје, ве слушаме. Добре, најдовме и позад до 24 веси. Благодарам. И позад до гостино ваш, до доктор Сашо. Благодариме. Ја имам преживеано до сега 5 мозочни удари. Добро. И видоа ми е намалене 98%. 98% видо ми е намален. Добре. На двете очи. Што чара да се најде, треба ли хирушки захват или со капки, со терапија да се излече малце, да прогледам. Дали ова доволно, докторе, за еден совет? Да. Благодарам за вашиот интерес и ви посакувам секое добро. Пациентот има 4 мозочни удари. 4 или 5, чинам дека рече, да. Деликатна здравствена состојба. Деликатна здравствена ситуација и него слушнав пациентот дали е диабетичар. Е сега, доколку е диабетичар и доколку веќе има 4 мозочни удари, што значи дека крвните садови на секаде во телото ни се исти. Како што кажавме, микроангиопатиите се диабетичната невропатија, ретинопатија и нефропатија, што значи дека има сигурно и засегање на крвните садови кои што се на ретината. Тука препорака што би требало да се направи не би можел да кажам, се додека не се види реалната ситуација и каква е ситуацијата позади на очното дно. Со капки тука тешко дека ќе може нешто да се помогне. Ќе треба да се види, да се направат одредени снимања, да се видат дали има отоци, односно едеми, поради тие оштетување на крвните садови на ретината и дали лекувањето би одело во насока на аплицирање на тие интравитреални инекции, односно инекции во самото око, кои што го намалуваат од окот, или би требало да се направи некоја интервенција, односно оперативен зафат во смисла на витректомија, доколку имаме одредени оштетувања кои што би требало да се лекуваат со таков начин на интервенција. Секако дека мора прво да се направи преглед заради деликатната ситуација која што самиот пациент ја кажува. Сигурно. Ви благодарам за овој прв одговор и веднаш одиме и продолжуваме со следните две јавувања. Добар ден. Ало, добар ден. Господјо, одлично ве слушаме. Добро дојдовте. Така, јас сум 10 години диабетичар. Во ред. На инсулин. 5 години со таблети, сега со инсулин комби 25. Со видот, повремено имам заматување. Притисокот нагло ми се качува понекогаш. Меѓутоа имам висок холестерол, лосунка. И плюс тоа главоболки јаки. Одем два пати на невролог и му барам упут за снимање на глава, затоа што некојаш имам јаки болки, тупи болки, толку неподносливи, викам да видам што имам во главата. Тој се еве те депризол да ти се осветли еднината, да ти биде добро, не знам што, не знам каде. А дали може, бидејќи се лекувам горе во клиника, докторката што ме води, да, мислам, ми е битна која, да ми даде упут за снимање на глава, дали компјутерска или магнетна резонанца. Дали ва доволно, докторе, за совет? Благодарам и за вашиот интерес и чинам уште едно јавување дека имаме на линија. Добар ден.
Добар ден, дали се слушаме? Да, одлично ве слушаме. Добро дојдовте и вие во Фактор Здравје. Да, поздрав до вашата емисија и до доктора. Поздрав и до вас. Значи, вака, јас сум диабетичар 25 години, од дете со диабетис тип 1. Нормално, 5 пати на ден примам инсулин. А сега вака, јас одам на секој 6 месеци на преглед на очното дно и за чудо мене во ритми очното дно. Добро. И на клиника сум била и во приватни амбуланти. Дали постои некое додатно испитување во врска со очното дно? Благодарам за вашиот интерес. Климањето, веројатно, докторе, значи дека го разбрав това прашање. Сакате на првата или втората, господине? Поред првото прашање, значи, кај пациентката, да, она била тип 2. Диабет, 10 години, да, рече, 10 го има. Години, од кои што се случува, например, поради истрошување на тие бета клетки, се троши инсулинот и мора да премине на инсулинска терапија. Е сега, кај пациентката, значи, мора да се направи преглед на очното дно. Не слушнав дали она била, туку, уствари, не ни кажа дали била на очен лекар. Меѓутоа, промените кои што се очекуваат после 10-та година, од 5-та до 10-та година од заболувањето на диабетот. Тоа јас ќе ве прашам, компликациите се очекуваат од 5-та до 10-та година, да. Направи, дори и да е регулиран шеќерот, така? Дори да е регулиран шеќерот, значи во некој степен на диабетична ретинопатија се јавуваат. Студии се правени каде што и во првите неколку години, доколку се направи одредено испитување, како што е флуоресцинската ангиографија, би се нашле одредени минорни промени на малите крвни садови. И втората, што има вроден диабетес тип 1, господја. Тип 1, да, за пофалба е тоа што оди на редовни контроли. И што рече за чудо е очното дно во ред, значи, можно е тоа. На редовни контроли, да, можно е да биде во ред со очното дно. Подетални испитувања постојат, тоа се флуоресцинската ангиографија и оптичката кохерентна томографија, кои што ги имаме кај нас во болницата и која што се еден тип на регулар преглед за диабетична ретинопатија, односно да се следи понатамошната ситуација. И уштедно испитување има фундус фотографија, се вика, каде што всушност се снима задниот сегмент на окото, за да го следиме после известен период на наредната контрола, за да видиме какво било пред 6 месеци, па сега каква е ситуацијата со очното дно. И пред блокот реклами уште две јавувања вклучуваме на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Ало. Добро дојдовте и вие, господјо, ве слушаме. Зборувајте. Сакам да бидам вклучена со лекарот. Да, вклучени сте, поставете прашање. Докторе, добар ден и сакам да ве прашам дека оперирана сам пред 3 години окото. Добро. Идам на контрола, немам ништо, ама постојано имам чешење. А од што сте го оперирале окото? Од перде. Дали ова доволно, докторе? Да. Благодарам за вашиот интерес и уште едно јавување имаме во продолжение. Добар ден. Ало. Добар ден. Добар ден. Ве слушам и вас. Јас повтор пат на докторот да му кажам дека не сум диабетичар. Добро. Ја сум тој со мозочните удари. Да. 5 пати мозочни удари. Добро. И од Србија, од Свети Вид, дојде еден лекар у Битола и ме прегледуваше и ми рече жинците се бале оштетени од мозоко до окото, а окото ти е стакло. Добро. Благодарам уште еднаш, господине, и ви благодарам за второто јавување денеска од Битола. Останете и по блокот реклами со Фактор Здравје, ќе продолжиме со првенствено одговорите на двете јавувања и останатите аспекти од денешната тема. Е, другари, ево стигува Ге Кидс. Препарат содржи 7 активних природних састојака кои удружени штите имуни систем. Ćao геймери, ево за вас сам донео еден специјални Gekids, може? Не содржи шећер, раствара се у води, куркума му даје наранџасту боју, а природним путем се дошло до ароме бреска. Није сама, није вид, стигао је Gekids.
Ординација по кардиологија и интерна медицина доктор Данаилов. Комплетна ехо дијагностика на срце, ехо прегледи на стомачни органи, штитна жлезда, дојки, доплер циркулација на целото тело. Закажете на 24 34 000 или информирајте се на danailov.mk. Ординација доктор Данаилов. 20 години се грижиме за вашето здравје. Најдобар начин за здрав живот се здравите навики. Превенцијата е основа во работата на поликлиниката Сити Медика. Во соработка со Фондот за здравствено осигурување, стручниот тим од повеќе специјалности, фамилијарна медицина, педијатар и комплетна диагностичка лабораторија обезбедува брз и сигурен третман. Закажете термин на 305533. Поликлиниката Сити Медика е патека по која се движи вашето здравје. За бистар и чист поглед, за да гледате без очила, и близу, и далеку. Безболно со екзаймер ласер технологија. Збогувајте се со вашата диоптрија. Имате перде со ефикасниот фако метод. Брзо и ефикасно отстранете го од вашите очи. Лидери во Македонија и во регионот. Европска очна болница, Скопје. 20 години боледувам од белодробно заболување. Болеста е обструктивна. Често останувам без кислород. Не можам да дишам, особено кога воздухот е загаден и има магла. Но се гушев на пролет и на есен, кога цветаат дрвата. Знае 2-3 пати годишно да поминам во болница. Но за мене имало спас, верувајте. Веќе 2 години користам Ге Натурал зелено пакување и се чувствувам одлично. Го подигнав имуниот систем и, што е најважно се, почнав нормално да дишам. Ге 132 плюс Натурал е мојот избор. Г-132 плюс Натурал. Помоќи код најтежи болести. Ја продолжуваме денешната тема диабетична ретинопатија, тема која што очигледно има интерес од ваша страна и затоа ве поканувам и понатаму да се јавувате и поставувате прашања до доктор Сашо Ѓорѓиовски, кој што е специјалист офталмолог од специјалната очна болница Деница од Скопје, болница која што ви стои на располагање за советување, закажување термини и решавање на проблемите со вашиот вид на 02244464000 или директно во нивните простори можете да се обратите спроти гимназијата Георги Димитров во Скопје. Докторе, да одговориме на двете јавувања и напомена дека уште две не чекаат на линија. Да, им должиме одговор. Значи, за првата пациентка која што има чешење на очите после операција, на катаракта. На катаракта, да, се случува тоа поради самата интервенција, да извесен период има сувост на очите кај пациентите и заради тоа препорачуваме после операција на катаракта употреба на вештачки солзи. Тоа употреба не значи ден, два, недела, месец, него малце поконтуинирано употреба, заради тоа што сепак се работи за постари пациенти, каде што и квалитетот на солзниот филм не е како што бил до сега, и исто и самата интервенција би можело да доведе до намалување на количината на и квалитетот на солзите. И кратко за господинот со петте мозочни уродири, кој што не е диабетичар, рече се јави уште еднаш. Пациентот не е диабетичар, меѓутоа доколку има направено очен преглед, а го има направено кај офталмолог и доколку му е констатирана нормална состојба на окото, на очното дно, значи сепак настанува поради оштетување на кортикалните центри, значи на повисоко ниво, оштетување на центрите кои што ни се за вид, и тука, за жал, не би, мислам, медицината нема некое лекување на самото оштетување на нервното ткиво што е настанато. Да, благодарам и веднаш ги вклучуваме следните две јавувања. Добар ден. Ало, добар ден. Дали се уште на линија? Во програма сте? Да, ало, добар ден. Така, имам едно прашање, добар ден. Се јавувам за свекор ми, тој е диабетичар. Меѓутоа, понекога знае да му се случи да толку да му падне шеќерот, дури и во кома човекот не препознава никој од што може да дојде до таква состојба. Последниот пат кога викнав на брза помош, шеќерот му паднал 1,7. Што доведува до тоа да се стигне толку шеќер? Благодарам и за вашиот интерес и веднаш продолжуваме со следното јавување. Добар ден. Дали сте и вие на линија? Добар ден.
доколку не, јас ве поканувам на еден од двата понудени телефонски броеви да се јавите. Зборуваме овде за хипогликемија или намалено ниво на шекер во крвта. Тоа е хипогликемична криза, односно хипогликемија која што доведува до намалување на количината на шеќерот. Мозочното ткиво ни се храни со шеќер, доколку тоа могу скратиме, тогаш доведува до една хипогликемична криза, односно може да доведе дури и до хипогликемична кома. Зошто дошло до таа ситуација, не би можел да кажам. Најверојатно, може би, доколку има предозирање на инсулинот или доколку имаме се уште Лангерхансови островца кои што ни лачат инсулин и доколку ние дотуриме уште инсулин, може да доведе до нагло паѓање на шеќерот и доведување до таа ситуација. Оно за што дадовте аспекти во првиот дел од емисијата, рековте дека патогенезата или текот на диабетичната ретинопатија оди постепено, не доаѓа преку ноќ, кажавте дека заматувањето на сликата или видот е еден од најчестите симптоми или клиничка слика за која што пациентите доаѓаат на преглед, пред да зборуваме за дијагнозата и методите на третман, уште едно јавување или чинам две имаме во продолжение. Добар ден. Ало? Добар ден, господјо. Добар ден, Миле. Како сте? Овде се јавува ваша пациентка од аеродром. Да, ве помнам. Како, никако, еве, сега бев кај докторката, болк имам од таа болест, што имам мускулна. Добра. И гледам се е тоа за шекерот, тема е што е. Да, за шекерот и оштетувањата врз очите. За очите. Е, вака сега, докторот го поздравува, сите ме поздравувам таму. Благодарам. Јас шекер имам сега 2 години, многу висок ми е. Добра. И он упорно, докторот, 20-ка, 15-ка, сега пред 2 недели бев, 15-ка ми е, и он ме држа со 6 апчиња. Сега ми даде дни нови, диабил. Примам 2 пати фиофор, 3 пати реодон и 1 од овие. Завчера бев на контрола на нефрологија, ја сум со 1 бубрек, и докторката ми вика, зошто жена ја држат така со апчиња, со лекови. Добра. Дали е јасно за некој совет? Да. И чинам дека уште едно јавување. Благодарам за вашето јавување. Добар ден до следното. Ало, добар ден. Господјо, и вас одлично ве слушаме. Поздрав многу до докторот. Сакам да прашам едно прашање, или две, да видиме колку. Јас сум диабетичар на метформин. Добро. 1 година, од ланиот септември до сега. И ги пијам само по едно апче во 1 сат на пладно. Добро. Држам диета, мислам, не јадам леп благо тие работи, ми е шекерот секогаш 6,4, 6,3 тука. Мерам го секој месец. И сега ме интересира дали после 5 години ќе преминам на инсулин или не. Добро. А другото прашање е, на главата имам на томографија снимано, очите нешто не са ми добри, ни гледам на близко ни надалеко. И тоа што ме снимаа, ми пишува само со некои шифри, РПС 1 и Г30, и го молам доктора да ми каже што може тоа да биде, а со очите многу слабо гледам и на близко и на далеко. Дали е од шекеро, дали е од нешто од мозок, од главата, тоа не знам, до сега никој не ми е објаснил. И го молам доктора да ми објасне. Дали да држа таа диета, да продолжам, и дали... Така ќе останам со апчињата и ме многу стра на инсулин да поминам, а исто го пијам и тоа едни апчиња по пладнето тие што се од, да речеме, од цимет. И сега за сега ми е таа, мислам, 6,4, вика докторката дека е било добро. Mm-hmm. Е, ќе ви го молам доктора да каже што натаму. Да, ќе слушнете одговор. Благодарам. Чинам дека во второ јавување повеќе за ендокринолог е наменето. Па и првото беше за ендокринолог наменето. Кај првата пациентка, ја само би препорачал дека мора да направи еден очен преглед. Така што не спомна дека го направила. Што не спомна дека го направила. Натаму не би се мешал во нити во ординирањето, нити пак во дозирањето на таблетите.
сепак треба да се следи нивото на шеќерот и нивото на тој гликозилиран хемоглобин, односно хемоглобин А1C, кој што мора да се следи, тоа ни е просек колку се движи шеќерот просечно во рокот 3 месеци. И тој ни е доста битен заради тоа што за очите стриктно, односно за оштетување на видот, не би требало да биде поголем од 7,3%. Значи тоа е таа граница 7,3%. Да, тоа е максималната граница 7,3%, заради тоа што тоа ни е просек уназад 3 месеци колку се движил шеќерот. Односно, доколку ни е тоа 7,3, значи шеќерот би се движил негде од 5 до, еве, карикирам, 11, да кажеме, во тие 3 месеци. Да, и просекот точно 7,3. Се што е подолу е подобро, се што е погоре е полошо и би се очекувале, да, би се очекувале некои одредени компликации. Индиректно тоа го кажувам и на втората гледачка, односно без разлика дали моменталниот шеќер ни е во ред, мора да се направи тој гликозилиран хемоглобин, односно просекот во последните 3 месеци. Просекот во последните 3 месеци за да се види како се движел шеќер. Уште едно јавување имаме на линија. Да. Само да ја кажем на втората пациентка дека, значи, она 5 години е диабетичар. Се плаши да премине на инсулин. И тука не би се мешал, иако ние сме повеќе за инсулинска регулација на шеќерот, неголи на таблетарната. Во секој случај, тоа што она не гледа на блиску и на далеку, може би ќе треба диоптрија да се одреди сигурно и за блиску и за далеку. Сакав само да напоменам дека наглото покачување на шеќерот во крвта доведува до заматување на видот. Меѓутоа, тоа е моментално, заради тоа што доколку ни е покачен шеќерот во крвта, по осмотски пат ни ја бабри леќата што ја имаме кај нас во окото, што ни служи и за блиску и за далеку гледање и може да ни доведе до моментално заматување на видот. Кое што се избистро, односно се повлекува доколку се регулира шеќерот. Дали тоа значи тоа збориме, дека доколку не би имало некоја диоптриска ајде да кажеме аномалија, односно потреба за научење. Дали тоа значи и терапијата или она што како можност за лекување на диабетичната ретинопатија, целта и можноста е токму тоа, да се врати видот или? Да, целта ни е највеќе да се врати видот, така да и целта ни е на лекувањето на диабетичната ретинопатија, враќање на видот доколку е тоа возможно, доколку налагаат сите тие параметри кои што ќе ги најдеме во моментот на прегледот. Значи тоа значи и регулиран да биде шеќерот и како што спомена господјата, некој точно, режим на исхрана точно, има. Точно, значи таа убаво си прави, значи убаво држи диета, редовни прегледи прави, редовно си ја зема терапијата, така да доколку сето тоа се почитува, тука не очекуваме никакви проблеми. Уште едно да напоменам дека ние би можеле да учествуваме во лекувањето на диабетичната ретинопатија. Меѓутоа, доколку пациентите не се придржуваат на тој режим на исхрана, на тоа редовно одење на контроли кај интернист, ендокринолог, и офтомолог, нели, доколку има компликација. И офтомолог, нормално. И доколку не се држи шеќерот под контрола, тогаш нашето лекување е залудно, моментално. На некој начин. И залудно. Моментално е, меѓутоа во иднина би било повторна истата ситуација би настанала. И пред да ги слушнеме последните две јавувања, уште да споменеме дека диабетичната ретинопатија се јавува паралелно на двете очи во различен стадиум, да, или ниво на болеста. Да. И паралелно ги следите двете очи. Да, видете, крвните садови се исти. Па ќе ви кажам на секаде во организмот, така да и во двете очи се исти крвните садови, така да оштетувањето доколку го имаме на едното око, голема е веројатноста дека го имаме и на другото око, меѓутоа различно во различен стадиум. И уште две јавувања имаме на линија. Добар ден. Ало, дали сте на линија? Добар ден, господине. Добар ден. Да, поставете го прашањето. Прашањето ми е диабетичар сум и јас. Добро. Сум на инсулин сум, а многу ми солзат очите. Добро. Некој совет ќе добиете? Да, дали од тоа од шеќерот, од диабетот, што сум диабетичар ли, од што може да биде? Благодарам за вашиот интерес и внимание и дали следното јавување се уште е на линија. Добар ден. Ало, добар ден. Добар ден, господи, и вас се слушаме. Поздрав до водителот и до докторот. Поздрав и до вас, благодарам. Диабетичар сум од 90-те години, во почеток на таблети, сега сум на инсулин. Од време на време ми пукаат капиларите на очите. Дали е тоа опасно?
Благодарам и за вашиот интерес. Солзење на очи и пукање на капилари. Солзење на очи и диабет ретко е поврзано. Солзењето на очите најчесто ни се од надворешни фактори или евентуално од запушување на солзните каналчиња. Кај втората пациентка, пукањето на капиларите во зависност од кој дел од окото, значи доколку е на предниот дел на окото, збориме на конјуктивата, тогаш не е опасно по видот. Меѓутоа, доколку е прскањето на капиларите на задниот дел на окото, односно на ретината, тоа е опасно, односно тоа е малтене и не е погубно за видот, меѓутоа намалување на видот сигурно би имало. И она што за крај уште сакам да ве прашам, бидејќи не кажавме некоја поента за дијагнозата, како се утврдува, дали еден обичен или рутински офталмолошки преглед е доволен или понатамошни методи, скрининзи методи ви служат како алатка? Така, секако дека првиот преглед не е најбитен. Првиот преглед при доаѓањето на пациентот обавезно се зема видната острина, и тоа се пробува да се земе видната острина и со корекција и без корекција, мерење на очниот притисок и секогаш ширење на зеницата и гледање на очното дно на широка зеница. Самото тоа утврдуваме дали имаме одредени промени од диабетот настанати на самите крвни садови или немаме. Доколку немаме промени, тогаш и доколку не се сомневаме дека би имало некаква опасност, се закажува пациентот на 6 месеци, една година, односно на... Го следите? Да, да го следиме пациентот. Доколку утврдиме дека има промени на очното дно, кои што би го афицирале видот, тогаш имаме одредени испитувања кои што мора да се направат. Тоа се оптичката кохерентна томографија, тоа е малтене народски кажано слично како компјутерската томографија, се прават пресеци на задниот дел на окото, односно на ретината, се со цел да се види дали имаме промени позади на точката на јасен вид, односно на макулата и на очниот нерв, во смисла на појава на едеми, односно на отоци на точката на јасен вид, кои што би допринеле да намалување на видот. Потоа фундус камерата, односно моменталната, ја сликаме моменталната ситуација на пациентот, за да ја видиме на наредната контрола дали е истата или не, и флуоресцинската ангиографија, која што е исто еден од методите за да се види дали имаме оштетување на крвните садови или немаме оштетување на крвните садови. Сигурно, и која ќе се постави дијагнозата на тамодите со третманите и методите за кои што зборувавте и за кои верувам дека во следна прилика пошироко ќе се осврнеме со оглед на фактот дека ова беше само првото гостување ваше во Фактор здравје. Ви благодарам за вашето присуство и корисните информации што ги презентиравте. Благодарам на поканата. Благодарам. Сигурно ќе се видиме. Сигурно. Благодарам уште еднаш и поздрав до вашите колеги во специјалната болница, очна болница Деница од Скопје, која што за понатамошни информации и закажување термини ви стои на располагање на 02246444646. Се извинувам, 02244644000. Со оваа информација ви благодарам за вашето внимание и поздрав до следното продолжение од Фактор здравје. Пријатно.